60-тина акција ше собрани во бригади од неколку градови. Годинава повторно го враќаа духот на акцијаштвото, карактеристичен за втората половина од 20-тиот век. Иницијативата е од минатата година, по поплавите кои е зафатија Србија. Наше одружение кој е организатор омладинска радна акција у Кралјево настало прошле године. Нашето одружение кој е организатор на акцијата настана по минатогодишните поплави во Србија. Иницијативата е на градовите Кралјево, Марибор и Охрид. Ние ги саниравме последиците од поплавите. Со тоа уште еднаш се потврди значењето на акцијаштвото и доброволната работа. Минатогодишната иницијатива продолжи со конкретни активности и годинава со што очекуваат ова да стане традиција. Задни година е било доста. Минативе години имаше пожари во Кралјево и сметаме дека доста тоа ќе обновиме. Како поранешен акцијаш, задоволство ми е што успеавме пак да се собереме. Упатувам порака до сите во регионов да се собираме и едни на други да помагаме за да ги надминеме границите. Радиќи се 14 дана, радиќи се на пошумување. 14 дена ќе се работи на пошумувањето над жича. Се планира да се засеат 35.000 садници црн бор. Поддршка имаме од повеќе општини, државни институции и приватни фирми. Преку ден ќе работиме, а навечер е време за забава. Организацијата Брек на младоста од Охрид минатата година се вклучи во ова акцијаштво за годинава да продолжат со работа со неколкумина акцијаши од Македонија кои сакаат да ја вратат старата традиција на доброволната работа. Акцијашкиот клуб Брек на младоста од Охрид по втор пат учествува на младинската работна акција Кралјево и минатата година и ова година. Пет мина одбрани волонтери ќе го представуваат Охрид и Македонија. Покрај тоа што ќе учествуваат во работниот дел пошумување на опожарените делови околу манастирот Жича, ќе се дружат, ќе разменуваат искуства и ќе ги афирмираат и анимираат културните, природните и историските вредности и на Охрид и на Македонија. Најпрво би кажала дека сум многу среќна што се наоѓам овде, што можам да тргнам по стапките на многу луѓе, меѓу кои мојата мајка, кои во бивша Југославија ги доживеале сите овие моменти кои јас ги доживам сега. Прекрасно е чувството да се биде обкружен со сите овие млади луѓе од сите простори на бивша Југославија, да се доживеат сите овие моменти, да се склопат многу пријателства кои знаеме дека ќе останат многу долго после ова дружење. Се што би можела да кажам сега е само да на младите луѓе да им порачам да се пријавуваат се во поголем број и да дојат овде да имаат можност да ги доживеат сите овие нешта кои ги доживуваме ние. Иницијативата на младите, поддржана од старите и искусни акцијаши годинава во Кралјево, Република Србија, ги собра акцијашите од Словенија, Босна и Херцеговина, Србија и Македонија. Очекуваат во следните години традицијата на оваа форма на работа да продолжи во други средини на овие балкански простори.